Поради неспособноста и инертноста на Министерството за внатрешни работи, граѓаните не можат да ги регистрираат возилата, обвинија денеска на пресконференција од Штипскиот огранок на ВМРО. Споменатата институција не била ажурна на време да ги набави регистарските таблички, па деновиве од тоа имаат последици сите оние кои имаат ваква неопходност. Тоа значи дека сите оние кои набавиле нови возила или пак ги изгубиле или оштетиле постоечките таблици, не можат да добијат нови, немаат можност да го направат тоа, поради, пак ќе повторам, немањето на залиха на регистарски таблички во МВР. Замислете, ненавремено објавување на тендерот за патни исправи не беше доволна лекција за овие трули власти, па сега повторно се докажуваат во областа на регистарските таблички. На пресот на ВМРО-ДПМНЕ реагира од секторот за внатрешни работи Штип со писмена реакција. Избран е нов економски оператор и има мал застој поради технички причини во издавањето на таблиците за регистрација. Но испораката веќе е почната по градови и проблемот многу бргу ќе биде надминат. Во најскоро време се очекува регистарски таблички да пристигнат и во Штип. Стои во реакцијата.